кои се главните луѓе во државата? Еве, ќе те прашам и тебе сега, уз разговор. Кои се главните луѓе во државата? Што ќе ми кажеш? Па би требало да бидат сите оние политички чинители кои се на функција. Кои? Конкретно. Претседател, премиер, градоначалник, директори, според. Значи, најглавните ги промаши. И така Бизнис лобито. Нема врска. Во позадина секогаш тоа. Не, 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 не. Видиш, така размислуваат и 99,9% од луѓето, овој, во Македонија и тоа е голема грешка. Јас дури се чудев, еве, возејќи навака, си викам, дали сум јас толку паметен или луѓево што се толку паметни, ќутат и не сакаат да кажат, не им одговара да кажат вистината и така натаму. Значи, главни, најглавни луѓе во државата се пратениците. Мислите? Сигурен сум. И сега ќе ти објаснам, ќе ти докажам зошто. Затоа што пратениците се тие кои што ја избираат.